Вести на Слободна ТВ. Освен изборот за нов министер на локална самоуправа, по оставката на досегашниот, не се планираат други промени во владиниот кабинет. Премиерот Димитар Ковачевски изјави дека владата функционира во полн капацитет и дека не се планира реконструкција. На забелешката дека функционери на СДСМ најавиле мали промени, во владата Ковачевски потенцираше дека станува збор за многу мали промени. Новиот министер за локална самоуправа според Ковачевски ќе биде избран откако ќе биде потврдена оставката на досегашниот министер. Ковачевски изрази задоволство што предлогот од Либерално-демократската партија за оваа позиција е Ристо Пенов, бидејќи како што рече за него тој бил еден од најдобрите градоначалници не само на Скопје, туку воопшто во државата, кој што за себе има голем број на успешни проекти. До него, како што нагласи, се уште не е стигнат официјален допис од ЛДП за предлогот Пенов да биде новиот министер за локална самоуправа, а во собранието се уште не е доставена оставката на досегашниот министер Горан Милевски. За денеска поплана е најавена средба помеѓу премиерот Димитар Ковачевски и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, на која ќе се разговара за енергетската криза и за начините да се ублажат последиците од неа. Средбата, како што вчера ја потврдија од владата, е планирана да се одржи во 16 часот. На средбата покрај Мицковски ќе присуствува и економскиот тим на партијата, кој ќе го презентира планот на ВМРО ДПМН за надминување на последиците од кризата. Средбата доаѓа по неколкудневните несогласувања за евентуални разговори откако Мицковски го повика Ковачевски на ТВ Дуел. Вчера Ковачевски го повика Мицковски да присуствува на седницата на Економскиот совет на владата, закажана за среда, но Мицковски ја одби поканата, изјавувајќи дека не гледа потреба да присуствува на седницата на советот, затоа што во него членуваат истите луѓе кои не ги решиле проблемите со ковид-кризата. По барање на синдикатот на УКИМ, денеска ќе се одржи средба во владата на која треба да се разговара за барањата на синдикатот. Подпишувањето колективен договор на ниво на работодавач, зголемување на платите на вработените и подобрување на статусот на УКИМ во обштеството се барањата на синдикатот на УКИМ до владата. Премиерот Димитар Ковачевски вчера изјави дека очекува отворени разговори со синдикатот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во однос на зголемувањето на платите на професорите. Тој информираше дека веќе е предвидено зголемување на платите во високообразовните институции за 7-8% за оваа година. Поранешниот бугарски премиер Бојко Борисов се соочува со тешкоти за формирање коалиција, објави Financial Times, коментирајќи ги резултатите од изборите во Бугарија, одржани во неделата. Изданието наведува дека централно-десничарската партија ГЕРБ на поранешниот премиер Борисов е во водство на четвртите парламентарни избори во Бугарија во последната година и половина, но партијата не успева да го освои потребното мнозинство за формирање владина коалиција во најсиромашната држава во Европската унија. Изданието наведува кои партии влегуваат во парламентот и колку проценти добиваат ГЕРБ и второпласираната партија предложување на промените на поранешниот премиер Кирил Петков. Весникот додава дека партијата на Петков и другите водечки политички сили ја отфрлаат можноста за коалицирањето со ГЕРБ, што ги зголемува шансите за организирање нови избори во блиска иднина. Изданието наведува кои партии влегуваат во парламентот и колку проценти добиваат ГЕРБ и второпласираната партија предложување на промените на поранешниот премиер Кирил Петков. Весникот додава дека партијата на Петков и другите водечки политички сили ја отфрлаат можноста за коалицирање со ГЕРБ, што ги зголемува шансите за нови избори во блиска иднина. Северна Кореја денеска лансирала нова балистичка ракета што го прелета Јапонското копно, соопштија властите во Токио, кои за прв пат по 5 години издадоа наредба за евакуација на граѓаните. До граѓаните на островот Хокаидо биле испратени предупредувања да се засолнат доколку ракетата го прелета Јапонското копно пред да заврши во водите на Тихиот океан. Токио соопшти дека не биле преземени од брамбени мерки за уништувањето на ракетата, прва која прилетува над Јапонските острови од 2017 година. Главниот штаб на Јужнокорејската армија пак објави дека станува збор за хиперсонична ракета со среден дострел. Американскиот председател Джозеф Бајден објави дека има намера да се кандидира за втор председателски мандат во 2024 година, објави NBC.
Според медиумот, за време на приватен разговор со активистите за граѓанските права, Бајден им рекол дека се подготвува повторно да се кандидира, мислејќи на новата кандидатура за председател. Додека сојузниците на Бајден посочуваат дека тој ќе се кандидира за реизбор, председателот допрва треба јавно да ја соопшти таа намера, анализира NBC. Неговите намери за кандидатурата Бајден ги дадол за време на состанокот во Белата куќа со лидерите на некои од највлијателните организации за човекови права во Соединетите Американски држави. Ги следевте најновите вести на Слободна ТВ.